Иселувањето како еден од најголемите проблеми во нашата држава, најозогласен тренд во времето кога ВМРО-ДПМНЕ владееше 11 години со државата, кога со политиките на тогашната власт на ВМРО-ДПМНЕ, некаде повеќе од 500.000 млади ги напуштија своите домови и ја бараа нивната иднина надвор од нашата држава, во далеку поразвиени земји. Програмата која што ВМРО-ДПМНЕ практично беше понуда за овие последни парламентарни избори, тие ставија голем акцент на младите со тоа што ветуваа дека ќе создадат неопходни економски услови младите да можат да живеат овде и да се градат, да се создадат нови работни места, да се подобрат условите во здравството, во образованието и во сите сфери на општественото живеење. Сето тоа било само една празна реторика, гол популизам и лажни ветувања за нашите врсници, за нашите млади. Без разлика на политичката определба, младите се нашата иднина и ниту една влада не смее да дозволи одлевање на млади кадри во западните држави. Јас како претседател на Социјалдемократската младина и целата Социјалдемократска младина смета дека младите не се само било каква бројка, тие всушност се инвестиција во иднина и заради тоа секоја една влада на Социјалдемократскиот сојуз треба да работи најмногу на младите.